Здраво, ученици! Јас сум Дагалева Тодорка од Средно општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија. Овој час продолжуваме со изучување на наставната тема Балканот од крајот на 18-тиот век до Првата светска војна. Претходните часови се запознавме што се случувало во Османлиската држава во овој период. Зборувавме за Србија и Црна Гора до Првата светска војна и нивната борба за ослободување од османлиската власт. Спомнавме за востанијата во Грција и Бугарија и нивното национално ослободително движење. Па продолживме за Албанија до Првата светска војна, во чии рамки изучувавме за албанските пашалаци, за востанијата од 1832 до 1849 година и овој час ќе продолжиме понатаму со нова наставна единица наречена Создавање на Призренската лига. За полесно изучување на оваа наставна единица, истата ќе ја поделиме во 3 целинки. Под 1 ќе зборуваме за почетоците на албанската национална преродба, под 2 за опасноста од распрачување на Албанија и периодот познат како Источната криза, и под 3 Призренското собрание и формирање на Албанската лига. Најпрво ќе почнеме со почетоците на албанската национална преродба. Албанската национална преродба започнала во 30-тите години на 19-тиот век, а завршила во 1912 година со прогласување на независна албанска држава. Оваа преродба представувала политичко и културно движење со национален карактер, кое имало за цел ослободување и обединување на албанските земји во една единствена држава за развој на националното образование и култура. Албанските преродбеници и просветители се обиделе да го подготват народот за национално-ослободителната борба. Тие сметале дека природно право на личноста е да биде слободна и народот сам да решава за својата судбина. Во согласност со внатрешните и со надворешните услови на Албанија, преродбениците составиле програма за албанската национална преродба. Што содржи оваа албанска национална преродба? Како што и погоре напишано, целта е ослободување и обединување на албанските земји во една единствена држава за развој на националното образование и култура, ослободување на албанските области од османлиската власт, одбрана на албанските земји од опасноста за поделба меѓу соседните земји, развој на образованието и културата на мајчин јазик и економски напредок на Албанија според примерот на европските земји. Со нивната многустрана дејност, преродбениците се обидувале национално да ги пробудат и да ги обединат албанците во ослободителната борба, без оглед на нивната вера. За да ги обединат албанците, тие прифатиле паролата на Пашко Васа, тоа е личноста која што имате овде на слика, Пашко Васа, и секако ја прифатиле неговата парола. Албанската вера е во албанството, која не била во спротивност со верските убедувања и верувања на албанците. Меѓу првите и попознати албански преродбеници, неколку еве имате овде на слика, како Зеф Јубани, Јероним Дерада, Наум Делчихарги, нормално ги има и други. На кој начин се обидувале овие албански преродбеници да придонесат за албанската национална преродба? За да ја ослободат земјата од мракот и незнаењето, овие преродбеници ги користеле печатот, образованието, јазикот, книжевноста и секако националната историја. Продолжуваме понатаму. Втората точка
опасноста од распарчување на Албанија и источната криза. Источната криза започнала во 1875 година и тоа со востанието во Босна и Херцеговина и е најтешка криза низ која поминала Османлиската империја. Таа создала нова политичка состојба која им била од корист на балканските држави кои имале претензии кон албанските области и секако Русија, која сакала да го зголеми влијанието на Балканот. Во 1877 година започнала Руско-турската војна, со што опасноста за поделба на Албанија се зголемила. Поради ова, албанските патриоти мислеле дека организирањето ослободително востание и прогласување независност на Албанија е единствениот начин да им се спротивстават на балканските држави и на големите сили. Поради ова, овие албански патриоти започнале обиди за подобро организирање на националното движење и за обезбедување на дворешен сојузник. За таа цел, во текот на 1877 година биле создадени повеќе албански комитети, и тоа со центар во Јанина, потоа со центар во Скадар, и во декември 1877 година бил создаден комитет со центар во Истанбул, познат како Истанбулски комитет, начело со Абдул Фрашери, која личност ја имате овде на слика, а на претходната слика го имате сами Фрашери, исто така истакнат член на овој Истанбулски комитет. Руско-турската војна завршила со победа на Русија и потпишување на мировен договор во градчето Сан Стефано, поради што договорот е познат како Сан Стефански мировен договор, а е потпишан на 3 март 1878 година, со кој политичката ситуација се влошила. Поради незадоволството на балканските држави и на големите сили од овој мировен договор, затоа овој мировен договор останал само на парче хартија. Никогаш во историјата не се применил и затоа е направена негова ревизија, негова промена, измена на Берлинскиот конгрес само неколку месеци подоцна, истата 1878 година. Иако овој Сан Стефански мировен договор, кажавме, останал само на парче хартија, сепак, што со него се предвидувало за Албанија? Се предвидувало кон Бугарија да се приклучат албанските области на Корча, Подградец и Качаник, Србија да ги анектира, да ги припои, да ги присвои северните области на Косово до Митровица, а Црна Гора да ги добие Улцин, Хот, Груда, Плава, Гусија, Ругова. Под 3. Призренското собрание и формирањето на Албанската лига. Договорот од Сан Стефано предизвикал незадоволство во Албанија, поради што во целата земја биле организирани масовни протести. Во ваква напната ситуација за албанците се барала мобилизација и целосна организација на сите сили за одбрана на албанските етнички области од распарчување. Поради ова се јавила потребата од создавање на единствен центар за организирање и управување со албанските активности. Што значи, незадоволството од Сан Стефанскиот мировен договор поради распарчувањето на албанските области довело до потреба од создавање на единствен центар за организирање и управување со албанските активности. Во вакви услови албанските патриоти свикале се албанско собрание во Призрен, кое започнало да работи на 10 јуни 1878 година, пошто на самиот почеток ова собрание решило да формира Призренска лига. На самата слика ви е дадена куќата
во која е формирана Призренската лига, јуни 1878 година. Каква одлука е донесена на ова Призренско собрание? Како што кажав, да се формира општа албанска лига со национален карактер, наречена Призренска лига, под водство на Илјас Паша Дибра, кој што го имате и на слика. Која е целта на Призренската лига? Да го запознае Меѓународниот конгрес во Берлин дека албанскиот народ се противи на секое решение со кое се предвидува поделба на нивната татковина. Се однесува на Берлинскиот конгрес, кој што, како кажа, се одржува поради незадоволството од Сан-Стефанскиот мировен договор, на кој што договор ќе биде направена и ревизија само неколку месеци подоцна, но какви одлуки биле донесени во Берлин, каков ќе биде ставот на лигата кон одлуките на Берлинскиот конгрес, ќе зборуваме наредниот час по наредната наставна единица која што следува, а тоа е ставот на лигата кон одлуките на Берлинскиот конгрес. Сега, меѓу другото, целта на оваа лига, освен да го запозне Меѓународниот конгрес во Берлин, дека албанците се противат на секое решение со кое се предвидува поделба на нивната татковина, меѓу другото било решено да се организираат и доброволни вооружени сили за одбрана на албанските области и прогласиле целосно единство и спречување на крвната одмазда меѓу албанците, додека не помине опасноста која и се заканува на татковината. За да уште повеќе се афирмира улогата на Призренската лига, истата таа формирала своји разграноци во сите градови и албански области и почнала да формира доброволни сили кои би дејствувале во случај на негативни одлуки од Берлинскиот конгрес. Од оваа наставна единица, како домашна работа, како домашно задолжение, имате да одговорите на двете поставени прашања. Прво, што предвидувала програмата за албанската национална природба? И второ, какви мерки презеле албанците за да се одбранат од евентуалното распарчување на татковината? Размислете за одговорите на овие прашања и вашите ставови и размислувања запишете си ги во тетрадката, а наредниот час, пред да почнеме со изучувањето на она што следува, а тоа се одлуките на Берлинскиот конгрес и какви одлуки ќе бидат донесени по Албанија и каков ќе биде ставот на оваа Призренска лига, еве малку ќе предискутираме и за овие прашања. Ви благодарам на вниманието.